член 77 став 2, почитувани колеги, јас го извлекувам бројот 15 и ви велам дека сакам да биде број 40. И вака барам, затоа што веќе два дена имаме лотарија од седница на собрание, барем досега, а ништо подобро не очекувам, а и вие не очекувајте да се случува и во следниов период. Имавте цели 5 години, веќе и шестата ја започнавте, како си играте баш лотарија со оваа држава. Повозрасните велат дека што ќе посееш, тоа ќе пожнеш. На вашиов современ јазик тоа би значело карма. Одамна, колеги, се поигрувате со опозицијата во овој парламент, но најжално е што се поигрувате со народот на Македонија. На питачки стап го доведовте, додека вие и вашите милионерчиња овде арогантно се однесувате, не почитувајќи ниту устав, ниту деловник. Единствен провод на нашиот народ им се болниците, аптеките и гробиштата. За ништо од ова не гледам ни трошка срам или чувство на одговорност кај вас. Имате зад вас над 9000 починати од ковид, имате зад вас 14 живи изгорени луѓе во лименка од болница, имате зад вас 45 изгорени во автобус без издадена лиценца за меѓународен превоз. Имате зад вас 16 страотно погинати во сообраќајка за која 3 години се чека на вашите внатрекоалициски пазарења, дали да одговара ДУИ или да одговара СДСМ. Имате зад вас луѓе кои гнијат по затвори затоа што вие ги испровоциравте да си ја бранат татковината со песни и со знамиња. Оние останатите, криминалците и белосветските неранимајковци, ете тие се во вашите прегратки. Сепак, сакам да верувам дека има и во вашите редови чесни луѓе, но не сакам да верувам дека се принудени да молчат. Не плашете им се, колеги од власта, вие кои молчите, зашто и за премолчен криминал се одговара. Не верувајте им на вашите криминалци дека никој и за ништо нема да одговара. Ќе се одговара, и тоа како. Затоа сте вака кротки и избезумени. Затоа не знаете кај терате, затоа што киднапирање, уценување, милионски грабежи, марихуани, наркодилери, злоупотреби на европски знамиња, кршење на устав и деловник, силување на демократија имаме од ваша страна. Од Македонија направивте наркокартел, најнебезбедна, најнесреќна, најсиромашна и најзадолжена држава. За сето ова еден ден, и тоа како, следува одговорност. Да се вратам на лотаријата во ова собрание и да повторам дека го извлеков бројот 15, а барам да стане број 40 во оваа лотарија или томбола од собрание. Благодарам. Благодарам.